Кочанчани синоќа се движеа по веќе добро познатата маршрута од градскиот парк по централните улици на градот, придружување со тапани и други народни инструменти, свирејќи македонски патриотски песни. Тие и синоќа беа едногласни во своите барања, тоа е Македонија да остане унитарна држава, да не се дозволи редефинирање на државата, како и целосно отфрлање на Тиранската платформа. На синоќешниот протестен марш пред присутните зборуваше Симеон Иванов Канго. Фала му на Севишниот што ни даде моќ, што ни даде свест, што ни даде обврска, ќе речам аманет или завет. А злото ќе папса и Севишниот Синот Божи рече: со љубов, со свест ќе папса пред вас. И ќе ви кажам една тајна, една вистина. Пред злото со љубов се совладува и сатаната. На протестниот марш синоќа на Кочанчани им се придружија и граѓаните од соседните општини Чешиново, Облешево и Зрновци.